Пристигнало барање од Еврофарм работник до Советот на Обштина Битола за купување на 100% од акциите за ракометниот клуб Елистер. Што точно тоа значи? Според информациите кои што ги имате и вие, и јас како председател на Комисијата за спорт на Обштина Битола, дека покрај повеќе временски одвивање на едни преговори за создавање на силен и функционален ракометен клуб Елистер, кој што уште од самиот почеток на преземање на локалната самоуправа, управата на ракометен клуб Елистер и воопшто Обштина Битола целеше кон зајакнување на клубот прво финансиски, остранување кон сите долгови, организационно приспособување за да може да биде интересен на пазарот на акции за купување. Со што сметам дека ова ситуација кулминираше, сите овие услови да дадат еден импут кон останатите субјекти кои што се заинтересирани да создадеме еден силен спортски колектив кој што ќе му возможи на битолчани да гледат еден модерен европски ракомет. Дали во пакетот со акциите оди и спортската сала Боро Чурлевски? Според оние информации што ги знам и што можеме да ги со купувањето на акциите, 100% на ракометниот клуб Елистер, тоа ќе значи со одредени услови, кои што нормално наредниот приватен субјект би ги одзел. Во однос за спортската сала Младост, дали ќе биде Боро Чурлевски, дали ќе биде дел од тие преговори, останува во иднина да го допрецизираме, на кое што ќе имаме и вонредна седница на Советот на Обштина Битола, најверојатно, доколку документите и сета проплатна документација биде завршена во поскор период, заради интересите нормално на спортските колективи, на која што тие барања, доколку се од интерес, секако дека ќе излеземе во пресет, меѓутоа треба да ставиме до знаење дека ова Обштинска локална самоуправа предводена од градоначалникот Наташа Петровска има во план и веќе се обезбедени средства преку проектот за преградничка соработка за реконструкција на спортската сала Младост. Затоа се комбинација на голем број работи кои што треба да се сведат во една целина. Затоа ви велам, останува да видиме во кој дел нормално потребите на и желбата на РК Елистер, значи настапите и на ракометниот клуб Еврофарм да бидат во спортска сала Младост Битола, која ги исполнува условите за европски надпревари со одредени дополнителни зафати кои што мора да се направат за да се исполнат сите критериуми. Рековте дека одлуката ќе се најде на вонредна седница на Совет, за брзо ќе се одржи таа вонредна седница? Апсолутно. Бидејќи наредната седница според кажувањата и плановите беше некаде на 25 јули, доколку сите овие цела проплатна документација законско биде средена, ние ќе направиме вонредна ситуација со цел да овозможиме непречен пристап и создавање на еден јак спортски колектив кој што нормално ќе биде во предзнак на РК Елистер и европски ракомет во Битола. Така. Дали при евентуално откупување на акциите ќе постојат двата клуба или па ќе се спојат во еден клуб и како би го носил името? Доколку би се споиле во еден клуб? Според моите сознани и размислување во секој случај како еден спортски работник и председател на Комисијата за спорт на Битола, и треба силен колектив, но игута во секој случај потребен му е и уште еден клуб во кој што помладите, оние битолчани, затоа што ние кажувахме и тоа беше ветување дека секој случај треба повторно Битола да стане расадник на нови млади ракометари кои што ќе бидат понатаму носители на играта и репрезентативци во дресот на Македонија. Затоа сметам дека потребно е сепак да останат двата колективи, еден кој што ќе биде носечки и ќе настапува во европските купови, а другиот сепак исто така да настапува во државното првенство и со успех тие млади категории да еден ден стигнеме до ситуација да имаме тим кој што ќе биде предводен не само кога ќе кажеме македонци, туку и пред се битолчани. И кога најдоц највеќе биде донесено преговорите, разговорите, до кога ќе траат овие дена? Јас мислам дека цела постапка околу преговорите не има некои големи попречувања, барем според моите информации, меѓутоа не повеќе од месец дена, значи пред почетокот на подготвителниот период на спортските екипи, кој што секогаш се случува при крајот на јули месец, да ти едноставно
ги започнат подготовките во клуб кој што ќе или во организирана една спортска единица кој што ќе има нова управа, ќе бидат прецизирани сите детали од почеток до крај и ќе бидат испроведени нивните договори. Ви благодарам.